specification and we should have a study of the machine of Poznanstva, prijateljstva, nomenclature. И едноставно да се пошират по светот на некој начин овакви проекти кои му овозможуваат да се надогради едно образование кое не можеме формално да го добиеме како се на продуктивите или на некои формални институции.